Почитувани, на седницата на Советот на општина Ѓорче Петров, одржана на 15 ноември 2021 година, на предлог на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Александар Стојкоски, се донесени неколку одлуки кои се од големо значење за граѓаните. Имено, предвидено е намалување на трошоците кои се поврзани со потребите на градоначалникот, советот и администрацијата. Целта за ваквата одлука е да се обезбедат 7 милиони денари за доизградба на градинката во Волково, со што ќе се намали проблемот со листите за чекање. Донесена е и одлука за користење грант средства од МСИП 2 проектот за изведба на проектот за партерно уредување на просторот околу локалитетот Крст кај село Кучково, фаза 1. Со ова ќе се уреди просторот кај Крстот во Кучково и Ѓорчепетровци ќе добијат прекрасно место за спорт и рекреација. Ова беше еден од носечките проекти во нашата програма. Исто така, во грантот МСИП 2 се предвидени и средства за набавка на комунално возило за зимско одржување на улици и патишта. Новото кипер товарно возило со плуг и соларка ќе обезбеди навремено чистење на снегот во зимските денови. Повеќе граѓаните нема да се соочуваат со неисчистени улици во снежните денови, а со тоа и директно ќе се заштедат многу средства кои досега беа трошоци за оваа намена, а кои со набавката на ова возило ќе се искористат за реализација за други проекти во интерес на граѓаните. Само за 20 дена, новата локална власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ на чело со градоначалникот Александар Стојкоски, реализираше над 20 проекти, од кои три се носечки во предизборната програма. Продолжуваме и понатаму, посветено да се грижиме и да работиме за Ѓорче Петровци. Дадената доверба мора да ја оправдаме, бидејќи граѓаните заслужуваат да живеат во подобра општина. Го менуваме Ѓорче, модерно, урбано, хумано. Ви благодарам.